Почна изградбата на нов стамбено-деловен комплекс во Штипската населба 8 ноември. Инвеститорот вели дека за околу две години ќе биде завршена изградбата на објектот кој ќе содржи 164 станови со површина од 30 до 84 метри квадратни. Значи, предвидени се 164 стана, имаме разни квадратури од 30 квадрата па до 84 квадрата, нормално од искуство по потребите на купувачите. Продажбата на становите е отпочната, во оваа фаза на продажба купувачите имаат поволности, а поволност за градот е тоа што ќе никне модерен објект со современи и оригинални архитектонски решенија. Нашите станови се разликуваат од останатите по самиот дизајн на зградата и по тоа што имаме голема светлина, значи имаме поголеми прозори и исто така имаме стаклени тераси, што е сега тренд. Ова е втор голем стамбено-деловен објект во Штип после објектот во населба Сењак во Штип, каде Николовски е коинвеститор.